Денес со учениците од прва два клас или гинеколошко-акушерски сестри под мое менторство како класен раководител Петра Лукаровска ја организиравме оваа здравствено-воспитна активност. Октомври е меѓународен месец за борба против рак на дојка. А бројот на заболени од рак на дојка сѐ повеќе се зголемува заради неинформираност и нередовни прегледи. Целта на оваа наша активност беше кај младите луѓе да ја подигнеме свеста за информираноста на ова заболување и колку порано започнат со самопреглед, толку повеќе ќе се намали бројот на заболени од рак на дојка. Се вика „Најди време да не биде доцна 5 до 12“, заради тоа што колку побрзо се јавиме за самопреглед, ако забележиме некоја промена на нашите гради, толку поефикасно ќе биде лекувањето. Затоа се вика „Најди време да не биде 5 до 12“.